на 23-годишната жена од Скопско Ржаничино, која подолго време го малтретирала својот шесмесечен син, го удирала со раце и тупаници по главата, устата и носот и е определен 30-дневен притвор, потврдија од Кривичниот суд за Телевизија 24. Според Основното јавно обвинителство, малтретирањето на бебето траело извесно време, а било откриено пред неколку дена, кога сопственикот на домот каде што престојувала осомничената и уште една пријателка ги забележале повредите кај детето и го однеле на лекарски преглед. На 9 ноември во вечерните часови таа грубо ја запоставила својата мајчинска должност за грижа и воспитување, го запуштила и малтретирала својот шесмесечен син. Изнервирана затоа што бебето плачело, почнала да го удира со раце и тупаници по устата и носот, нанесувајќи му повреди со крварење. На клиничкиот центар на детето му биле констатирани повеќе нови повреди, контузии и хематоми, но и постари подливи од претходни повреди. Во исто време констатирано е дека осомничената од раѓање не го однела детето ниту на лекарски преглед, ниту на вакцинација, меѓу другото со цел да прикрие дека физички го удира бебето. Директорот на детската клиника, доктор Реџеп Мемеди, за Телевизија 24 кажа дека во моментов бебето е стабилно, но има видливи повреди, модринки и мало крварење во главата, а рече и дека контактирани се и социјалните служби со цел бебето да биде згрижено. Бебето најпрво било примено на хирургија и потоа пренесено на детската клиника. Кај нас е згрижено и во тек се сите детални анализи. Во моментов бебето е стабилно, но има видливи модринки, има мало крварење на главата. Правиме сѐ што треба. Известени се и сите институции, Министерството за внатрешни работи и социјалните служби. Од Министерството за социјална политика, демографија и млади велат дека веднаш по добиениот повик од полицијата дека на ургентен центар е примено шесмесечно бебе со видливи повреди по телото, интервентен тим излегол веднаш на терен. Бебето е времено одземено од мајката, а веднаш по пуштањето од болница ќе биде сместено во згрижувачко семејство. Против мајката ќе се води постапка за заштита од семејно насилство и по службена должност ќе се отпочне постапка за одземање на родителското право.